Работниците сѐ уште работат во голем ризик на работните места, а Законот за безбедност при работа е сведен на формалност. Заклучок е на регионалниот форум што на оваа тема се одржа во Скопје. Во споредба со останатите европски земји, Македонија е многу далеку, и ако не друго, тогаш барем сегашниот закон што побргу треба да се имплементира, но за тоа се потребни двајца, и работодавачите и работниците. Трудовите инспектори не можат многу да направат ако се знае дека во државата има голем број мали и средни претпријатија. Ова е проблем со кој се соочуваат и работниците од далеку поразвиени земји од Македонија. На сите им е потребен обучен и добро заштитен работник. Изјави Виктор Кемпа од Европскиот синдикален институт. Според Милан Петковски од Здружението за безбедност и здравје при работа, превентивната култура е најважна. Ако ова не го научиме и ако не се усвои превентивната култура, иднината ќе биде иста со сегашноста. Македонија е на безбедно место за работа. Во Македонија се гине на работното место. Согласно со оваа констатација се и од Организацијата на работодавачи. Нашиот став е дека е потребна измена или нов закон за работни односи, затоа што постоечкиот закон не ги оствари целите за кои што беше донесен. Законот се претвори во обична бирократска процедура, која во пракса не ги решава проблемите ниту на работодавачите, ниту на работниците. Колку Македонија е ризична за работниците говори следната статистика. Според извештајот на Македонското здружение за заштита при работа за минатата година, регистрирани се 124 несреќи при работа, од нив 33 биле фатални. Стапката на смртни случаи при работа во Македонија изнесува 4,34, односно на секои 100.000 вработени загинуваат четири до пет. Стапката на смртни случаи при работа претходната година била 3,22.